step of the train, I'm walking down your street again and past your door, but you don't live there anymore. It's years since you've been dead, and now you disappeared somewhere, like out of space. You found some better place, and I miss you like a desert miss the rain, and I miss you, yeah, like a desert miss the rain, and I miss you like a desert miss the rain, and I miss you. Like a desert miss the rain. Would you be dead? You always were 2 steps ahead of everyone who walked behind while you would run. Look up at your house, and I can almost hear you shout down to me, where I always used to be, and I miss you like a desert miss the rain, and I miss you, yeah, like a desert miss the rain, and I miss you like a desert miss the rain. Miss you, yeah, like a desert miss the rain, yeah. And I miss you. Bate, dosta. Ivan. Ovo беше прекрасно, пријателе. Значи, со овој твој последен настап за сега, само потврди дека заслужуваш да си во најдобрите 4 кандидати. И драго ми е што оние мали ситни проблеми што ги имавме пред 2 месеца околу твоето однесување на сцена, твојата стегнатост и крутост, сега се претворија во ова. Знаеш што е ова? Пријателе мој, Дарко Панчев имаше фудбалски прекар Кобра. И кога ќе даеше гол, ние станови и правевме. Кобрата, јаде, отровна е. Прекрасно, пријателе мој. Ја мислам дека ова е твојот стил. Ова треба да биде твојот стил. Ова е тоа што треба да го пееш. Музика со ваква енергија, без разлика дали е рок-н-рол, без разлика дали е нешто од овие нови на кои ни името не им го знам, ама ти си сепак рок-н-рол фрајер, пријател, мора да признаеш. Браво! Благодарам. Иван, во природата постојат многу птици, сите се убави на свој собствен начин и сите имаат своја мелодија по која ги препознаваме. Но постои едно пиле кое се вика фикер.
Тоа пиле е единствено на светот кое може да пее над 15 мелодии. Ти си за мене фикер на овој идол. Пријател. Дури... Тебе Калиопи те прогласи за феномен, јас те прогласувам за два феномена и ти ветувам. И 70 години да имам ќе доаѓам на твоите концерти, пријателе. Она што јас го мислам за тебе, Иван, е дека освен што вистински заслужуваш да бидеш меѓу топ 4, заслужуваш многу повеќе од тоа, Иван. Ти заслужуваш една собствена музичка кариера, во која што јас многу верувам лично. Ова го зборувам не само како автор, како изведувач, туку и како продуцент. За секој еден продуцент, Иван, кој што знае што може да ја носи иднина на овој пазар музички, би вложил во тебе. Кажи сега дали ќе дојдеш и ти на неговиот концерт на 70 години? Како гостин, да. Пошто вие се многу ентузијасти. Ама јас и ти таму ќе прославиме 30 години од брак. Пошто си го бара, значи ова понуда за брак? Па сега ти разгледај. Ау, после ќе го расчистиме. Ајде ти шо чекаш, Не, лижавче? само да кажам, инаку Игор денеска си одработе поштено работата како влашки зет. Денеска имаше влашко тркало на среќата, така да мислам доволно зборува тој податок. Молам. Цици-фаци. Срце, ти благодариме. Благодарам јас. Не, Иван. Иван, Бидејќи после да настапуваш вечерва, а сега следува пауза и гласање, пренесим на сите тамо дека сме многу горди на вас. Благодарам. Чао, фала ви.